Во следните три години, наставниците по предметите математика и природни науки ќе се обучат да применуваат нов начин во оценување на учениците. Овие обуки ќе ги спроведуваат советници од Бирото за развој на образованието, а за наставниците ќе бидат подготвени прирачници и правилници, информираше заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски. Би сакал да потенцирам дека проектот е поддржан од Европската Унија, имено средствата за неговата имплементација во висина од речиси 150.000 евра се обезбедени преку Erasmus Plus програмата за поддршка и развој на образованието, обуката, младите и спортот. Тоа е потврда дека европските образовни институции ја препознаваат нашата заложба за градење на модерен национален образовен систем и негова интеграција во европскиот образовен простор. Главен нагласок на програмите адаптирани по Кембридж е учење преку искуство и експерименти, така што необходно е наставниците да бидат обучени и како да развијат критериуми и инструменти за оценување на ваквите вештини на учениците, истакна директорката на Бирото за развој на образованието, Весна Хорватовик. Се надеваме дека на ваков начин ќе им бидеме од помош на наставниците со цел нели учениците да бидат правилно оценувани и нивната мотивација за учење да биде пред се стекнувањето на знаење и вештини, а не само оценката. Изучувањето на предметите математика и природни науки по адаптираната Кембридж програма започна од учебната 2014-2015 година, а главните карактеристики на оваа програма се насочување на учениците кон научни истражувања, решавање на проблеми и спирална наставна програма, односно на враќање на изучената тема повеќе пати.